Подигнување на свеста кај граѓаните за штетното влијание од загадувањето на воздухот со PM честичките, идентификација на аерозагадувачите во непосредната околина на живење и алармирање на надлежните институции и пошироката јавност во градот е целта на проектот Сликај, постирај и алармирај на регионалното географско друштво Геосфера од Битола, поддржано од Цивилика Мобилитас. Синоќа го започнаа проектот со едукативно предавање, ги запознаа присутните и ги повикаа граѓаните да се вклучат во нивниот проект. Ги повикуваме сите граѓани на Битола во наредните 3 месеци, кога град Битола има енормно загаден воздух со PM честички, активно да се вклучат во идентификувањето на аерозагадувачите во градот на следниот начин. Со помош на апликацијата NodeCam Light, преку мобилен телефон, граѓаните сликаат одреден загадувач, апликацијата на сликата додава географски координати, и истата ја постират на нашата Facebook група. Со помош на овие координати се изработува интерактивна карта на загадувачи која ќе ги алармира надлежните институции во врска со загадувањето. Дополнително со мобилни детектори ќе бидат спроведени мерења на PM2.5 и PM10 честички во воздухот на различни локации на низ градот. Резултатите од мерењата во форма на географски карти и статистички податоци ќе бидат споделени со јавноста, а ќе се достават и до Инспекторатот за животна средина. Во едукативното предавање PM честичките во воздухот континуиран убиец на сите нас се вклучија и професорите и наставниците по географија од училиштата во Битола.